Денес се празнува светиот великомаченик Теодор Тирон, или празникот уште познат како Тодорова сабота, кој се празнува во спомен чудото на свети Теодор Тирон на 50 години по неговата смрт. Непосредно пред почетокот на Велигденскиот пост, византискиот цар Јулијан сакал да им напакости на христијаните и наредил храната што се продава по пазарите да се испрска со крвта на жртвите што им се принесувале на римските идоли. Меѓутоа, свети Теодор Тирон најаве му се појавил на цариградскиот патријарх и му кажал да им забрани на христијаните да купуваат храна од пазарите, затоа што таа ќе биде осквернавена со крв и наместо тоа цела недела да јадат пченица со мед. Патријархот така постапил и христијанските верници останале неиспоганети пред нивниот најголем празник. Во спомен на овој настан, првата сабота од велигденските пости е наречена Тодорова сабота. Граѓаните на овој ден прават пресни погачи и постни, а одозгора ставаат лук, орев и сол, кои се символ за заштита од сатанските влијанија. Свети Теодор го празнуваат секаде ширум земјава.